Утре, 1 мај. Едно време попопуларен како денот на трудот. Денешно време попопуларен како денот за скара праење. На ливада не. Пошто на времето се труделе луѓето, ќе се потруди на работа, да заработи поќе, да биде подобар, ќе се потруди да направи ова она. Денешно време единствено нешто што се трудат луѓето е покрај да поминат некаде. Да се потрудиш да најдеш врски за да не мораш да работиш, ме сваќаш. И се на крајот на денот и тој труд некако. Исто толку колку што е труд ова мажите што прачум помагат на жените, ме сваќаш. Тие се луѓе што треба да одморат. Треба да го клајме денот на мажите што се трудат, пошто поголемиот дел од мажите единствено нешто што се трудат е да му кажат на жена му кога ручекот да биде готов и што да има за ручек. Дали донесол тој тоа што треба за да се направи тој ручекот, то не е битно. Видно тој е мажо дома, ме сваѓа. И пајнци миење никаде. Да домашини купвав. Кудај ние да си ја фатиме работата, а си направиме муавет за мајо малце. Од минатата епизода некако многу клизачи му влегов на луѓето, него очекуваат од мене, дури коментари имаше такви. Уже ти почни ова да го збора. Пошто дома гарант тапанглата му ја прави. Така што пуштаме шпица и менваме малце тема. Првомајски празнич. Ајде бате, пуштај. Порано за 1 мај се знаеше. Се договарате на која лива дојте, купвате се претходниот ден, само месото го оставате за савајлето. Само гледаш да го букираш по совреме, да не ти речат дојш таму, ти речат немаме месо, поќе се зедот и сите сакат савајлето месо купат. Никој не ќе си го земи ден претходно, си го насоли, си го суреди неба. Савајле, влегваш в кола и ојшната ливада и то шо порано савајле место фати, шо ти може место да нема. О, па го губевме блесавини од 6 савајле, одевме, правевме да анимуваме. Тој што се вика уште не разденето, ладно. Тие в такси влегват 10 души, директ в планина она. Кај што уште поладно. Ма знаеш како? Што разбира дете што се 300 кила, така? Да го знаевме ние дали ни е ладно или не ни е ладно. Ќе оиш таму, ќе се тресиш и тоа е. Битно најубавото место го имаш фатено, ма знаеш што е поако? Што стално имаше некој побудала од нас што ќе одеше и ќе фатеше местото таму од 5 савајли, ти одиш и зафатено. И то не беше еден, беа појки. Најубавите места фатени, бате, мислиш таму имат преспиено луѓе. И да не те чуди. И нормално, пошто нели пиењето е побитно од јадењето за некои луѓе. Стално имавме малце јадење, не ни стигаше, ама зато пиење остануваше за следните 3 дена. Ама сите што пие, освен јас и брат ми, се питулица направи. Таа е таа математика. Главето беше кога земе месо, остај го ти месото, пиење да се земе. За истите тие луѓе, се луѓето што зборат за младината денешна, овие децата, не се тоа. Што збораш, моримар? Би ти прашај го таткот и стрикот и дедот и некој за вашите генерации ќе ви речи врска немате вие, ние бевме, сите мислат дека тие бе. Ево дедо ми уште малце 102 години годинаваѓа му полни, уште мисли дека 20 има, мисли дека тоа е тој. И затоа е жив. Ако беше некој што кука многу, ни приближнолку неки имаше, ама добро, бери ќе. Зато помалце кукање, поке шлукање. Ајде, се ќе види. И тоа беше на времето. Луѓето сакаа во природа да бидат. Зато се одеше по ливади. Демек денот на трудо е ден кај што се слави трудот и работата на сите. Тоа што работеле цела година, денес ќе си го прослават негде во природа лабаво. Јарно ма се менват времиња. Денешно време да ги отепаш луѓето почне да не излегват мор. Од мене ги си тргна. Секој слободен момент што го имам, сакам да се оптегнам дома и да ќутам море ништо. Нешто е ништо да не правам. Ти мене пример такви ми се професиите, цело време сум со луѓе, со музики, со свирење, со снимање, со чуда, нон-стоп во гужви, по настани, дали пееш, дали снимаш, не е битно. Цело време си во хаос. Брзаш да му завршиш на овој, брзаш на онај, па се јавил овај, па не знам кој. И сега и слободниот ден што го имам, па во гужви се пикам, така. Грешка нема една. Ич без гајли. И сега дур си помлад како било, ама сега бе бате, значи собствениот мир со ниедни пари не се плаќа. Сега треба ептен да сум рајат, да немам обавези ова она, за речам ајде ојме негде. Макар што кој што реков ми тогаш би си одседил дома со луѓето што си ги сакам, наместо дом негде тапанглата ми ја прави. Јарно, ама не сум сам, како викат во битола, се жена семена. За разлика од мојата напатена душа, жена ми е млада бе брат. Сака си прошета. И од предна недела ме прашва кај ќе ојме за мајо. Како да му речиш дека нигде не ти се дома ти се седи? Како? Не дека ми е страв, не се радвај да не му се плашем на жена. Туку едноставно сакам среќна да види happy wife, happy life, не е џабе речен. И се ита е нон-стоп на работа. Еден ден слободен, нормално ќе сака прошета негде. И јас кога бев на незини години сакам да прошетам. Јарно ме идат вакви моменти кај што мораш да направиш компромис. А компромисот шо е? Још кај што сака жена ти бе ба. Зама ако сакаш убо ти во живот. Ти ние мажите понекогаш и не знаеме шо е убо. Мислиме ка знаеме, мислиме ка се знаеме цело време, ама на моменти треба човек да и послуша жени да ти убо ти мислат, бе сваќаш. Излезиш ке
прошеташ ќе се расположи и пошто се менват времињата, 1 мај стана од ден за скари прајање по ливади, во слободен ден да се оди негде било каде. Да не речам само не на ливада. Тој сака на ливада дој по тренерки море, да се валка, да му студи, гладен, жеден, нема продавница од каде купиш ништо. Сите сакат да се дотерат, да си одат во ресторан, да одат во друга држава, свето да го видат, ме сваќаш во тој еден ден. Још во некој друг град дотеран, пицнат, ќе седниш негде, кафана, ќе се најеш ко човек, не да вртиш на скарата, дувај таму па кој дал пари, кој не дал. Не бевате господа. Ја стака лани имав бистра идеја, а се прошетаме негде на друго место, ај до Солун ќојме. Него кај наши крај. Дури план си направи. Таман си реков ќе однесам жената на шопинг, јас ќе седнам негде ќе пијам сок чераја. Арнома мојата бистрина во моментот заборај дека е уствари меѓународен ден на труд. Дека не само што нигде ништо не работи, туку и се живо сегде излезем. И така си главевме во сообраќај натам. Не можевме паркинг да најдеме нормално, пошто кој те праша така? Мислиш само тебе таква бистра идеја ќе ти текни? Не бевате. Цел ден во гужви, во нервози го поминавме, за да маниме на шетња покрај обала и после па да заглавиме во сообраќај и да заглавиме и на граница. Пошто отишо на граница не му е дено на трудо. Оттеа се малтретират луѓето. Полека, колона до Лерино нам. Ќути барем на наша граница брзо се врви. Исто така многу луѓе ќе има на нашите популарни туристички дестинации и го се погоди убаво времето. Сите туристички дестинации летни и зимски во Македонија вака ќе видат ва. Значи ќе нема игла кај да фрли. Само една туристичка дестинација ќе остани празна. Скопје 2025. Оти ќе речиш. Оти сите скопјани подома ќе си од. А дојди нешто празник викенд, сите скопјани подома си од. По другите градови. Затоа ако сакаш рад да си поминиш, оди Скопје. Јас цел живот така контрола. 2 август сите Охрид, јас Скопје. Човек да нема пулици, пиле да не пе. И доживеев таму, најубаво ми беше за викенди, за празници и евентуално после 10-11 во работни ден. Штама, ма затоа ако треба денски да одиш негде во работен ден, со здравје си го носиш. Сега покрај што е 1 мај дено на трудо, исто така и еден посебен ден за нас луѓето на ова велелепна вистинска телевизија. Не само заради тоа што се трудиме многу, туку и заради тоа што на овој ден пред 2 години бевме пуштени за прв пат во етер. Што значи годинава на дено на трудо славиме 2 години. Значи само што имаме продено и знаеме по некој збор да кажувам. Додуше јас уште на 7-8 месеци и одев и зборав, ама нема врска, се гледам. Што значи еве првата честитка нека оди од мене предвремено, нека ни е среќен роден дено, до 101 и назад, таму бајни само успеси на сите што работат во телевизијата, а бога ми денојве пристигна и доста честитки од мои колеги и пријатели, што се дел од јавниот свет во Македонија да речим. И ние решивме тие пораки ги пуштиме да си вртат во етерот од утре, да ги испочитуваме како тие што ни испочитуваа нас. И нормално огромна благодарност до сите што ми биле на емисија на Лабаво досега, а бога ми и до тие што се договараме време и никако се договори. Пала ви вас што не пратите цело време. Јас лично се надевам дека не ве вадам одум кога излезам на телевизија. Се надевам дека ви е интересно. Во име на денот на трудот, обеќам дека ќе се потрудиме да продолжи да биде интересна работа. Како не знам и јас, ама ќе се потрудиме. Како што уствари стално сме се труделе. Вака кој ми текни пред 2 години, јас спремам свадба, реновирам куќа, студио, стан реновирам, хаос не виде. Ми се јавува уредникот главен, ми вели слушај, на први почнуваме со програма. Кај е програмата? Чекајте малце другари, реков која програма. Ајде брзо плейлисти земај, прај. Му пишиш на пеачите на колегите дали смеам ова да го пуштам, дали смеам, кој враќа, кој не враќа и на крај си велиш па кој ве праша бе ба? Така, зија нима го ти пуштам песна твоја, нема зија. Ба песните там. Нека врти македонска музика. Па филмчиња некој македонски, па етно филмови, па актуелни работи од TikTok, па чуда, па. Ајде помина свадбата, помина хаосот и правиме ние состанок и ми викат мора почнеме со некаква емисија. Што е побрзо можно емисија се направи. Јас му викаме најбрзо можно е да клам камерата, седнам и да зборам побрзо тоа. И колегите ми викат ако она турски серии што го имаше направено. Да бе му викам камерата, клаваш и збора. Супер ми вели. Снимај. Баше му викам ќе снимам едно неделно. Не едно неделно ми вели, 3 пати неделата. Чекајте малце му викам вие знаете што значи седиш да снимаш. А има луѓе концепти прат, јас ни концепти ништо, клавам камерата, одбирам за што ќе зборам денес и почнувам да зборам. Проблемот со тоа е што не знам што ќе зборам. Тра изназ зборам сати улај материјал и после сечам сати улај за да излезат 10 минути муа. И оттам викат ајде можеш ти немаш гајли. И си викам сумо добра, ќе пробам. И да ви кажам право не се сомневав дека можам да зборам, а дека толку можам да зборам и јас не знам. Така што за сите вие што ме знаете одамна, што ме немате видено години кои ме видите што си викате Дорове не збораш овој толку и јас не знаев дека зборам толку брат, ама ете. Сам добро, секој сум сакал да раскажувам приказни, да кажувам случки и така натаму. Не дека од нигде никаде излезе ова. Само што ми кажуваше некој пред години дека ова ќе го работам во животот, зам покрај другото. И дека ќе седам и ќе снимам и ќе зборам и ќе има што да зборам веќе 2 години. А ти кажам искрено немаше му верувам. Од јај на почеток имаш теми милиарда за
што сакаш можеш да збораш, ништо немаш зборан. И 2 години ја збораш море 3 пати неделно, па уште некој месец ќе направам 300 епизоди. Знаеш колку се 300 епизоди бе? Па и јас не знам. Ко почнував си велев ај дури има што зборам, ќе зборам, после ќе смислиме нешто, ама ете нема крај. Стално има за што се збора, бе. Многу често луѓе ми велат, кај ти текнува веќе. Кај ти текнуваат тие работи? И стално исто одговор, не измислувам топлаво да бе брат, го правам муабет истото што го правиме сите муабет кои сме во друштво, така. За истите работи зборам. Само што јас имам храброст да излезам пред камера и се окажам мислење. Добро, аз го кажав како да е плукни залепи работата. Не е ич едноставно, ама сам да речам не измислувам ништо, туку зборам за реални работи што се дешаваат секој ден. Се за некој се глупост, за некој не. Арнама за вкусој не се дискутира. Ако ти е убаво, супер. Ако не ти е убаво, кој те праша? Така, не е џабе крстена емисија. И обично луѓето што прават вакви работи имат некој што ги снима, имат некој што ги монтира и така натам. Арнама немате. Сам свој мајстор овде. Сам ќе си купиш камера, сам светло ќе си купиш, ќе си научиш како, ќе си наместиш, ќе си снимаш, ќе си монтираш. Само ако те чини. Ако не, кој те праша? И затоа пошто многу труд се вложува, тука ќе ја прекиниме епизодата, дојме да го прославиме тој трудо. Па здравие Боже, се гледаме во петок пак со тие домакинските муабети, пошто нешто многу ви беше уба темата да не речам. Толку од мене, поздрав и имајте убав ден.